видов вчера еден филм, не знам дали сте го гледале, Don't Look Up, кога комета паја и ќе ја удри земјата за 6 месеци, а политичарите мислат како тоа ќе влијае на наредните избори. Мислам дека однесувањето на нашата опозиција е токму како во овој филм. Додека ни се загрозува иднината, ние целосно сме посветени кој ќе биде министер и кој ќе биде премиер. Историјата ќе ги казни тие луѓе што ни ја пропуштаат и ни ја прокоцкаат оваа историска шанса пред која се ноѓеме. Ние ќе се бориме до крај за да успееме да направиме исчекор. Не можам да кажам од сега дека тој процес нема да успее. Месец и пол во политиката е долг период за кој што може да се направат и големи работи. Меѓутоа, на крај, како што реков, со име и презиме, ќе ги кажеме тие што ја прокоцка оваа историска шанса.